индикаторите институциите и оно што граѓаните го рангирале како приоритетно за нив, изготвивме ни препораки, кои што, пак ја кажам се, ако интерес на времето можете да ги најдете на нашата веб страна во индексот на добро управување, ги рангиравме и на тој начин ги доставивме до институциите. Значи, настојувавме да се сретнат, односно да најдеме точката каде што се сечат понудата на информација, односно на мерки за исполнување на принципите на добро управување и побарувачката од граѓаните. Веќе застанам се тука, па може да... Благодарам, Александар. Сега го отварам за прашање, дали може само да се презгане. Кире Бузлиев од Либерална партија. Значи сега само на неколку работи ќе се останам околу на што го зборувавте, а за корупцијата и тие работи после кој ќе биде делот за партија. Прво, Маријан, сакам да го прашам, извине да вакаме, сигурни сте вие дека владетелите со Плепсов сакаат да влезат во НАТО? Предпоставувам дека сте сигурни. Продолжите. Само имате микрофонот. Бидејќи спомнавте вие преска, тоа затоа ве прашувам, дали сте сигурни дека владетелите со Плепсов го сакаат? Го дефинирам ова како реторичко прашање. Да. Продолжете. Понатаму, ова е Марија што кажуваш околу седниците на влада. Порано имавме јавни седници на влада. На база на тие јавни седници на влада и околу Македонија, пуно други такви премиери што се малце погоре, почна и они такви седници да прават. Меѓутоа, тие седници беа во моментот додека беше другиот премиер, не овој. Значи, он е правиот премиер. Што е работава сега? Тамо како ученичиња беа министрите наредени сите и 24 часа ги гледавме на телевизија, на јавна седница, како одговараат за проектите што пред тоа биле направени. Проблемот на јавни седници се сведува зашто сите не се јавни, а не само такви фингирани седници, како констатација само. Трета работа, не знам дали сте запознаени сега на Фейсбук, овие денови се ширеше една страшна работа. Во учебникот за географија во 7 оделение, значи за географија во 7, во еден текст има напишано дека владата е извршен и законодавен орган. Во објаснението на владата пишува дека таа ги подготвува законите, што е точно, еден од тој што може да предложи, таа ги предлага и таа ги донесува. И заклучокот во текстот за ученици во оценка е дека се извршен и законодавен и извршен орган. Они во суштина не излажале во учебникот, вистина е тоа. Што излажале во учебникот? Тоа е така. Затоа Марија не е во право кога вика нема време како да ги добие документите записници од влада. Па нема време кога 90% од законите се носат во скратена поставка. Значи како овој ги предложил, таму веќе у собрание се на дневен ред ставени. Разбирате? И сега проблем се оние тука мениците, кај што никој не смее да размислува сам, туку размислува како другиот ќе му каже, ама тоа ќе го зборам во антикорупцијскиот дел. Сега околу ова книжкава што е напишана, бидејќи денес ја добив, не можев да ја видам, чисто видов во воведот, Миша што го имал направено некои 2-3 работи, јавните набавки ми дојдоа. Имате баги неточности. Значи тоа проверете се. Не можеме да стигнеме од законски измени. Значи сакам да ви кажам, карикирам, пишувате тука дека треба да се пише сумата за јавна набавка, законски одредено дека мора во огласот да излезе. Пишувате тамо дека критериумите кои се исто законски регулирани. Бидејќи тоа го работам, ви кажувам дека некои работи се во ред, меѓутоа основен проблем кај јавните набавки е да видите со овие како се викаат Сабина Факич и други од тоа што работат само јавни набавки. Главен проблем кај јавните набавки сега е Советот за јавни набавки. Значи обратете се, обрнете внимание на таа работа. И втора работа околу јавните набавки. Дали е нормално 11 страни закон се донесе пред 3 години за глобите во јавните набавки. 11 страни. Дали е тоа нормално? А уствари за држава е нормално, бидејќи се базира на казна и глоба. Значи 11 страни. Вие кога сте член на комисија за јавни набавки, со самото добивање на решение, во аванс имате 6 месеци затвор. Само после ви се решава колку ќе ви дадат, не разбирате. Значи таков закон направи. Толку околу, мислам дека ве вкраток на база на мојата за препишка.
Благодаря. Јас само бидејќи јас сум еден од авторите на делот за антикорупција, не знам дали таму го читате делот за што е со грешки. Прочитав само во воведот што го имате напишано, а ова не ми е читано, не го видов. Сега го добив прв пат, затоа со резерва кажам, ама видов 2-3 работи за јавни набавки не се точни, затоа кажам. Добро, ќе Проверете. да објасните. Али ворете си кажам, ма не сами, одек имало и други забелешки. Има повеќе и затоа Мише се извинувам. Не е лошо човекот да пушти имейл. Ако можете да покажете кои се тие, слободно испратите. Јас го земам микрофонот. Да не треба да се исклучи овој. Наде Муговска, Фондација Отворено општество Македонија. И јас исто се замислив за кои точно укажувате за белешки за јавни набавки, бидејќи ми се сеќавам дека имавме таква мерка како таа што ја спомнавте и токму повркувањето на членовите од законот за јавни набавки поврзани со советот и работењето на советот за првата мерка која бараме да се спроведе на крајот како што кажувате. Така што супер ако можете после оваа сесија да ми кажете на што. Може да упаднам само малце, гласен сум се слуша. Знаете ли кој е председател на Совет за јавни набавки? Јас не. Човек со едногодишно работно искуство во општина Ајрон, оди председател на Совет за јавни набавки и имате, например, сега градба има некоја јавна набавка, бараат од него дозвола, тројцата мислители викаат позитивно, они си решиле тамо негативно и го враќаат назад. Разбирате? Баш тој закон сакам да дадам како пример за нешто сакам да го дискутирам. Одлични дискусии слушнавме денес и покрај малиот број на присутни овде, сепак тоа не го возможи квалитетот на дискусијата. Само сакам да ги охрабрам на некој начин организаторите, дека сепак имавме мислам квалитетна дискусија. Би сакала малце да се осврнам на она што го збореше и Александар, па на некој начин може би и Марија, за тоа што е испланирано, што е реализирано. Она што мислам дека се пропушта често и не секогаш по наша вина е тоа нешто е испланирано, него на база на што тоа е испланирано. Вие кога ги гледате законите, многу често се тргнува тоа кој закон се носи, во кој рок се носи, меѓутоа многу малку имаме простор да зборуваме за тоа зошто некој закон се носи, каде се лоцирани потребите од носење на тој закон, врз основа на која програма се носи тој закон. Вие веќе не можете да ги најдете програмите за работа годишни на секое министерство одделно. И така ние можеме да видиме врз основа на што се носи тој закон. Марија ги спомна објавувањето на ЕНР на законите, на проценката на влијанието на еден закон, меѓутоа извештајите на Сигма за 2015 година, за 2016 се уште не е излезен, укажува на тоа дека финансиските импликации се спроведени во 1/4 само од оние кои воопшто спровеле повара проценка за влијанието на регулативата. Како вие кажете ми да спроведете финансиска проценка на законот за јавни набавки за најниска цена? Каква фискална импликација има? Неквалитетниот бетон, например, кај што квалитетот, гаранцијата не е никаква референца, така? Тоа значи дека и наредната година ќе имаме асфалтирање, па и наредната, тоа би било фискалната импликација. Немаме основа зошто воопшто некој закон се носи, а камоли 10 дена за дискусија. Мислам, тоа се малце некои форми на кои што во кои што не фатија на некој начин институциите. Кога се зборува за зголемување на отчетност на институциите, неизбежно е да се спомне пристапот до информација од јавен карактер. И слагање таа се да го спомна во првата сесија, меѓутоа на некој начин зборуваше дека сепак граѓаните знаат за тоа кои ни се правата и за тоа дека најверојатно граѓаните го имаат се уште останато чувството за нефер, за неправда, меѓутоа, како што кажам, и со практични причини најверојатно се решаваат да останат скептични и толерантни кон корупцијата и други феномени, негативни.
Сакам само да споделам со вас истражување кое го направивме на почетокот на ноември, кое го направивме не поврзано со прашање за корупција, меѓутоа со прашање за ефикасност на независните тела за човекови права. Едно од нив е и Комисијата за слободен пристап до информација од јавен карактер. Ово истражување кажува дека само 22% од сите луѓе во Македонија знаат дека ваква комисија постои. Не сакам да се навраќам на прашањето за значењето на контролните механизми, затоа што многу зборуваше за тоа сладјана, дека тие се суштината. Џабе ние дали имаме добар закон, ако немаме ефикасни контролни механизми. Кога тие би биле ефикасни, а не се ефикасни, и тоа се зборуваше. Се уште граѓаните најмногу се жалат за тоа дека институциите не им ги даваат информациите, молчат, односно ги игнорираат барателите на информации, кога и позитивно ќе постапи комисијата, институциите не ја слушаат комисијата, а сепак би викам само 22% воопшто знаат дека ваква комисија постои. Не можеме да очекуваме добро спроведен пристап до информации, ако не знаеме како да го заштитиме ова право. Јас си понатаму мислам дека и се слагам со Маријан дека блупринт документот е значаен и релевантен и дека ги содржи сите неопходни мерки и мислам дека она што е ставено како мерка за слободен пристап си останува релевантно. Тоа само сакав да се вратиме малце на фокусот на агендата и евентуално да ги продискутираме можеби мерките кои што се ставени ако имаат таква потреба и другите присутни. Благодарам, Наде. Ја мислам дека тука некаде треба да го завршиме панелот и да на кратка пауза од 5 минути за да се подготват дискутантите од политичките партии и Васко да се подготви као модератор и започнуваме веднаш после тоа. Значи 5 минути пауза. Благодарам на сите што учествуваа во овој панел и на панелистите особено. Хвала.